Овие податоци на државниот ревизор стигаат во време кога доцнат исплатата на субвенциите за земјоделците, што требаше да се случи до крајниот рок 30 јуни 2016 година. Додека честните земјоделци и по неколку години чекаат да си ги добијат парите што им следуваат по закон, блиските на власта се богатат на нивниот грб. Во услови кога власта скрати 15 милиони евра за субвенции со ребалансот, што е директен доказ дека не ги интересираат воопшто земјоделците.